Anketi na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Зошто медицинските експерти одлучуваат да заминат во приватните клиники? Се поголем број лекари специјалисти го напуштаат јавното здравство и заминуваат да работат во приватниот сектор. Владата минатата година започна проект со кој се обиде да ги врати во државните клиники. Зошто медицинските експерти одлучуваат да заминат и да работат приватно? Значи, најверојатно, главна причина е тоа што бараат подобри плати, кои што според нивната професија која што е барана на во западноевропските земји, а добиваат значи подобри примања и подобри услови за работа отколку тук. Па една од главните причини сметам дека е малата плата, тоа е надоместокот кој го добиваат за својата работа, како и намалената можност за доедукација и надоградување. Веројатно сметаат дека нема доволно не е доволно вредно нивниот труд, што значи сумата платата за која работат мисла дека не е доволно за тоа што тие го прават таму. Па веројатно не се добро платени или сметаат дека многу повеќе заслужуваат за она што придонесуваат, односно нели се грижат за пациентите. И предпоставувам и сите млади што сакаат и имаат амбиција да станат лекари, дека првенствено, што е, мислам дека не е нехумано, меѓутоа првенствено идат од цел дека со таа професија се заработува многу повеќе. Граѓаните сметаат дека главна причина е ниските лични примања и недоволните можности за напредување и применување на своите експертски можности.